Ќе бидат ли завршени новите автопати во изградба? Предходните власти велат не сториле криминал при изградбата на автопатите и изборот на фирми кои ќе ги градат. Новата власт обвинува дека за да се земат поголеми провизии не се внимавало на квалитетот на градба и сега ќе чинат многу поскапо. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски ги отфрла обвинувањата дека кинеските фирми били избрани да ги градат новите автопати за тој да земе награда. Вели тоа било услов за да се добие кредитот од кинеската банка и тоа е одобрено и од пратениците на СДСМ. Од тие причини, во таква ситуација не може да се оди согласно по законот за јавни набавки, туку мора да се оди со специјален закон, бидејќи не може да отворите нормален тендер и да знаете однапред дека ќе победи кинеска фирма, ќе се јават други фирми, ќе победат други и нема да го добиете кредитот. Значи, двете се државни компании, доставија своји понуди, таа што беше поевтина, со неа државата направи договор, тој договор се испрати во парламентот. Во парламентот гласаше ВМРО-ДПМН, гласаше ДУИ и гласаа присутните пратеници на СДСМ, го поздравија. Социјалдемократите велат за пропустите во автопатите и експресните патишта кои ќе чинат стотина милиони евра, мора да има одговорност. Коруптивното, нестручно и неодговорно владење на Груевски и ВМРО-ДПМН ја закочи изградбата на автопатите, ги изневери очекувањата на граѓаните и го наруши угледот на Република Македонија. Затоа мора да има одговорност за сите оние кои трошејки ги народните пари преку земање на провизии и криминални тендери, екстремно се богатеа на гръбот на осиромашените граѓани. Во Чварски вели новата влада ќе ги заврши автопатите, но само за еден тунел на автопат од Кичево Охрид, поради грешка, цената на изградба ќе се зголеми за 60 милиони евра. Министерството за транспорт и врски пак тврди дека поради грешки на истиот автопат, вкупната цена за негова изградба ќе порасне за 120 милиони евра.